يقول بيغمة صلى الله عليه وسلم وحديث صحيح ثلاث منجيات تري رابطي قصفة صلى الله عليه وسلم ومي رابطي أما تري رابطي سي كمل بازا ثلاث منجيات يقول بيغمة صلى الله عليه وسلم العدل في الغضب والرضا праведност и во лутина и во задоволство. Праведност и во лутина и во задоволство. Пејгамбер алејхиселату ва селам реков: "Ла йактил кади ва хуа гаддан." Судија не смее да суди ако е нервозен. Или ако има спрема некој омраза. Мора човек да биде праведен. Ало вели во Куран: "Иъдилу." Бидете праведни па макар и против вашите блиски. Кажи вистина и зборувај праведно, па макар да биде тоа против тебе, против твоја фамилија и твоја близка. Праведност во лутина и задоволство. Тоа е прва работа. Второ, ел касту фил факри во гина. Да бидеш умерен и во богатство и во сиромаштија. Што е умерен? Умерен. Зашто многу луѓе, кога се сиромашни, се мирни, скротки, скромни. Меѓутоа, штом малце се збогатат, одма газат. Ти луѓе се многу опасни луѓе. Тие не знаат да се владеат со себе. А човека ќе го спаси умереност. Умереност. Било богат, било сиромав, да оди по една линија. Пошто оваа дуња, знаете какви богаташи имало? Ама и какви сиромаши? Па тие сиромаши денес га знаете како богати се. А какви богаташи имало, а денес какви сиромаши се? Не само овдека. Во целиот свет. Пошто Аллах укремени хуал леди. Аллах кој ве крева. Аллах ве крева. Те крева да те процени колку си стабилен, колку знаеш да сениш. Не знаеш да сениш, те спушта долу. Пошто Аллах укремени кули лахуме малике мулк, тути мулк мен теша. О ти кој поседуваш власт. Тој су мен теша. О Аллах, ти го креваш кого сакаш. Ва тузиллу мен теша. И го понижваш кого сакаш. Го збогатуваш кого сакаш, го сиромашнуваш кого сакаш. Биедикел хайр, во твои раце секој е добро. Иннека аля кулли шејн кадир, за се си ти кадар и мочен. Аллах е кадар, мочен, се мочен за се. И трета работа која го спасува човекот, дали пегаме со селем, хашјату Аллахи фи сирли во ларанија. Димаш страво почит од Аллах и во осаменост и во друштво. Тоа значи да беш муслиман. И кога си сам, и кога си меѓу луѓе, и кога си во џамија, и кога си во улица, и кога си во Охтици, ама и кога си во Швајцарија, и кога си во Грција, и кога си во Бугарија. Човек да се плаши да има почит од Аллах, почит кон Аллах, фи сирри вал аланија, и во јавност, и во тајност, и во место кога го познаваат луѓе, и кога не го познаваат луѓе. Ова денеска многу тешко. Човекот е верник кај што го познаваат. Кај што не го познаваат, мој да прави, се осмелува да прави харам и така натаму. Овие три работи, рекол Пејгамбер салаллаху алейхи ва селем, талафу мунджиат, овие три работи го спасуваат човекот во сиедна Мухамед ва алейхи ва салем.